Наскоро 307 деца од општина Струмица ќе добијат нова детска градинка. Според новите просторни услови на оваа градинка, се обезбедува и можност за реализација на концептот учење преку игра. Дечињата ќе бидат распределени во 14 групи и три јаслени групи. Предучилишно образование претставува темел за подготовка на учениците, која преку процес на игра учење за основните елементарни принципи за однесување, социјализација, дружење, се значајна алка за прифаќање на различностите. Истовремено, се работи и на подобрување на професионалните капацитети на вработените во градинките преку обуки кои ги организира Министерството за труд и социјална политика заедно со меѓународните партнери. Децид на министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска. Скоро ќе биде предадена на општината, на владеење на општината и очекувам дека со новата школска година, учебна година, ќе биде ставена во функција и новата градинка, која што ќе значи дополнително 350 деца згрижени во установите за детска заштита. Новата градинка претставува еколошки објект и во текот на изградбата беа имплементирани највисоки стандарди за енергетска ефикасност. Објектот за загревање ќе користи природен гас, со што ќе се намалуваат емисиите на СО2, а изграден е и систем на соларни панели. Новата детска градинка во Струмица е финансирана од проект за подобрување на социјалните услуги, што го спроведува Министерството за труд и социјална политика со поддршка на Светска банка. Со изградбата на новите градинки и со проширувањето на постоечките се овозможува пристап за што поголем број деца до квалитетна услуга, што е цел за социјална реформа што се спроведува од страна на Министерството за труд и социјална политика.